Синоќа во француската амбасада во Скопје беше доделено највисокото признание на Република Франција во областа на образованието и науката, Витез од редот на академските палми. Признанието се доделува на Французи, но и на странци кои дале придонес во образованието и науката. Ова признание е едно од најстарите ордени, воведени од Наполеон во 1808 година, а синоќа и беше доделено на професор доктор по технолошки науки Мишела Темков, вонреден професор на Технолошко-металуршкиот факултет во Скопје. Таа во 2011 година магистрираше во Франција, а докторираше 2019 во Пловдив, Бугарија. Во моментот е раководител на Центарот за кариера при факултетот.